Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ ја поздравува одлуката на владата со која се кратат трошоците на работодавачите за вработување на лица помлади од 29 години. Со оваа мерка се докажа дека младите може да му веруваат на ВМРО-ДПМНЕ. Ние имаме кредибилитет да говориме за младите, поради тоа што сето тоа што сме го ветиле, тоа и го остваруваме. ВМРО-ДПМНЕ докажа и овој пат, како и многу пати досега, дека се грижи за перспективата на младите. Мерката ќе овозможи голем број на млади лица да добијат можност за вработување во реалниот сектор и на тој начин со своето знаење и капацитет да придонесат за развојот на претпријатијата и целокупната економија. Со оваа мерка на владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, работодавачите од приватниот сектор, кои ќе вработат млади лица до 29 години, евидентирани како невработени во Агенцијата за вработување, ќе бидат ослободени од плаќање социјални придонеси во текот на првата година, а притоа ќе бидат обврзани да ги задржат на работните места уште најмалку една година. Ваквата мерка на владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е поттик за работодавачите да вработуваат млади лица. На овој начин ќе се обезбедат нови работни места за младите невработени лица. Со ова, ВМРО-ДПМНЕ покажа дека се грижи за младите луѓе. Младите лица се моторот на секоја економија. Давањето на можност за нивно вработување ќе биде придобивка не само за претпријатијата, туку ќе значи и дополнителен импулс за развојот на целокупната Македонија. Младите имаат моќ да придонесат за развојот со својата инвентивност, енергија и знаење. Стимулирањето на вработувањето на младите под 29 години се надоврзува на континуираните напори на владата за остручување на што е можно поголем број млади лица. Владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, обезбеди поголема достапност на високото образование преку поголема, се извинувам, преку отварање на нови факултети, дисперзирани студии и намалување на партиципацијата за студирање. Се преведува учебници кои се изучуваат на најпрестижните универзитети, беа обезбедени бесплатни учебници за средното и основното образование, се обезбеди задолжително средно образование, се обезбедија стипендии и можности за поголемо доостручување на младите луѓе. Сите овие мерки овозможија младите лица да станат компетитивни на пазарот на труд, затоа оваа мерка која владата ја презентираше отвара нови можности за младите лица да покажат колку вредат и колку можат да придонесат со своето знаење и сила. Покажавме дека младите можат целосно да се потпрат на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ и Унијата на млади сили ќе продолжат во континуитет да работат за поддршка на младите. Оваа мерка, како и многу други, ќе придонесат кон решавање на најгорливото прашање на секој млад човек, а тоа е вработувањето. Ние сме свесни дека постојат предизвици, но сме подготвени да се соочиме со нив. Само така ќе успееме да обезбедиме подобар живот на младите, нивна перспектива во нашата татковина и со тоа ќе се обезбеди посветла иднина за Република Македонија. Ви благодарам.